Веќе започна завршницата од кампањата за воредните парламентарни избори кои треба да се одржат сега на 15. Денеска, согласно планот кој го имавме, предвидена е посета на неколку општини во централниот и југозападниот дел на Македонија. Значи, Неготино, Росоман, Кавадарци, Битола. Еве денеска во Битола. Пред се тука сме да ги посетиме припадниците на српската заедница во Македонија кои живеат тука, да им објасниме дел од она што се нашите програмски заложби, од една страна и од друга страна да се обидеме да мотивираме што поголем дел од граѓаните на Битола и воопшто граѓаните на Република Македонија да го искористат своето право на глас на 15 јули од многу едноставна причина што мислам дека е време граѓаните да си ја вратат не само државата, туку и да ја земат судбината во своји раце, а тоа ќе може да го направат единствено со излегување на изборите. Затоа што се она што ќе се случува подоцна, без оглед на резултатот, ќе биде согласно изборот на граѓаните на 15 јули. Така да би ги повикал да гласаат, се подразбира да гласаат за она што е наша предизборна програма, а нашата предизборна програма покрај програмата за обнова на Македонија, која е пред се направена како една широка програма на целокупната коалиција, ние имаме на овие избори и сопствена, не само предизборна програма, него и сопствена кампања која се вика За нов почеток. За нов почеток во суштина би требало да значи дека е време во Република Македонија после изборите на 15 јули, согласно резултатите на изборите, да се направи рестарт на системот во Република Македонија, затоа што ние доживеавме од држава со така наречена атипична демократија да дојдеме до атипична држава. И мислам дека е време работите да ги поставиме на вистински нозе, за да може државата да функционира, затоа што и кризата која ни се случи со COVID-19 и која се уште ни се случува, ни покажа дека ние граѓаните на нашата држава, Република Македонија, сме никој и ништо ако немаме држава позади себе, затоа што единствено државата е таа која може да ни помогне во вакви кризни состојби. И затоа е мојот апел кон граѓаните на Република Македонија да се земе судбината во своји раце и да се врати државата таму каде што припаѓа, а припаѓа на сите граѓани на Република Македонија. И да искористам прилика овдека посебно во изборна единица број 5, со посебна почит кон носителот на листата на Коалицијата за обнова на Македонија Игор Дурловски, да му посакам сериозен изборен успех или изборен триумф во однос на кандидатот на коалицијата која урни со државата по сите основи. Така да тој аспект и очекувам резултатите во изборната единица 5 да бидат сериозно во корист на Игор Дурловски, кој во секој случај представува едно високо ниво на репрезентативен примерок на целокупниот македонски народ. И мислам дека тоа граѓаните го препознаваат и дека ќе дадат поддршка на кандидатот, односно носителот на листата Игор Дурловски.